100 poeni voigra na 4 trke do kraja i praktično nedostižni 90 prednost da Фетел пред Алонсо, што може да смени трката во Нью-Делхи. Не многу во битката за титулата, но и второто место во конкуренција на конструктори е предизвик за Ферари, Мерцедес и Лотус, како и мотивот по две победи на Фетел, конечно некој друг да се запише во кратката историја на индиското Гран При. Патеката е предизвикувачка, атрактивна и брза, па возбудата нема да изостане. Сабота 10:30 квалификации и недела во истиот термин, трката за големата награда на Индија на првиот програмски сервис на МРТ.